Флертот со Али Ахмети го остава Арбен Таравари без најблиските соработници, вицепремиерот за добро владеење Арбен Фетаи и поранешниот министер за информатичко општество Азир Алиу решија да му свртат грб на својот партиски шеф, велат не ја добиле довербата од граѓаните за да одат во прегратките на Али Ахмети и ДУИ, туку за да допринесат да има одговорност за можните криминали кои биле сторени низ годините владеење на интегративците. Ние не се откажуваме пред дестабилизирачките сценарија и ноќните договори во кои што ги имаат. Не дозволуваме волјата на членството и гласот на граѓаните да бидат шверцувани. Продолжуваме да работиме таму каде што се носат одлуки и таму каде што се прават промени. Затоа што ние веруваме дека нашата земја има потреба од стабилност, нашата земја има потреба од развој, одговорно владеење и од алијанса која нема да ја предаде довербата добиена од граѓаните. Пред Алиу и Фетаи да го напуштат, Таравари реши и други видни партиски функционери и пратеници. Порачуваат дека одлуката ја донеле по разговорите со членството и граѓаните кои сакаат да се продолжи патот во кој во моментов оди државата. Алијанса за Албанците не е само политичка партија. Алијансата е визија, мисија која произлегува од надежта за достоинство, за правда и за еднаков развој на секој Албанец во оваа земја. Во овој турбулентен политички период, кога стариот режим ги прави последните обиди да ја затемни надежта за промени, ние избравме да не реагираме брзо. Затоа слеговме на терен, ги слушавме нашите активисти. Се очекува Азир Алиу да биде новиот предлог за министер за здравство на местото на Таравари. Тој избегна да одговори дали ќе ја преземе функцијата, само кажа дека се разговара со членството за таква опција.